Кажете ми, што значи да се биде кум на една ваква манифестација, на еден ваков голем празник за православните верници? Најпрвен би сакал да го честитам празникот на сите православни верници. Да се биде кум на овој ден е голема чест, поготово за нас од Куманово, кој ова место сите го носиме во срцето од мали нозе, така да повеќе време имав желба да станам кум и желбата ми се оствари, така да минатата година беше доста успешна за нас. Гледаме дека секоја година се повеќе и повеќе верници се враќаат на ова свето место и се надеваме дека и понатаму ќе бидеме тука во поголем број и почесто и дека ќе се врати стариот сјај на ова место, ќе биде како некогаш. Што би рекле кумановци,
куде текло пак е тече. Каква е постапката за предавање на кумството? Објаснете ни како може еден граѓанин да стане кум на овој празник. Значи, од пред неколку години црковниот одбор воведе правило кумството да се наследува преку паричка, значи се зима лепче, се става паричка исто како на бадник, се сече на толку парчиња колку што има пријавени за кумството и на кого ќе му биде среќата, ќе биде кум наредната година. Сте имали ли шанса да доаѓате порано, како помлад во детското одмаралиште, во манастирскиот комплекс? Какво една споредба, како беше во тоа време, ако сте доаѓале? Да, имам доаѓано и како дете и местото го памтам од 2000 година. Тука работев на еден проект, имавме средување, значи од UNDP проект и местото го памтам во најдобар можен сјај. Значи тука имаше прекрасен тревник, канделабри, осветлено, цело Куманово се гледа на дланка. Ова е бледа сенка и многу жално и желба на сите нас е да го видиме повторно манастирот и конаците да заблискаат во стариот сјај. Бев присутна на литургијата предводена од владиката Кумановско-Соговски, господин Григори. Преубав чин внатре, премногу народ надвор, оспособен терен колку што може, затоа што со години наназад овдека е малку позапоставено. Меѓутоа се прават напори да се обнови патот, да се прошири патот, да биде попристапен овој прекрасен манастир. Денеска слави народот раѓање на Мала Богородица. Има многу население, што мене многу ме радува. Има луѓе кои живееле тука со векови, со децении и сега се враќаат на своите родни краишта, на своето родно место и го слават овој преубав празник. Манастирот е од големо значење за православните верници, започнат е да се гради во 13 век, веќе во 14 век е изграден. Овдека ние како нашата генерација голем дел од детството го имаме поминато во овој комплекс на летовалиште, зимувалиште Матиче. Мислам дека државата, затоа што тоа се сепак државни ингеренции, треба да најде сила. Веќе има, слушам и читам дека има обновување на кровот на манастирот, меѓутоа и овој комплекс е добро да се заживее, за да може нашите деца да имат каде да летуваат и зимуваат, а сепак да е пристапно и да не е многу далеко, како во нашите генерации. Вие сте нова кума на денешниот голем празник, така наречен и познат меѓу народот Мала Богородица. Еве, кажете ни на кој начин го стекнавте кумството. Така, пред себе сакала да го честитам празникот на сите православни граѓани кои што го слават. Денеска за прв пат дојдов во овој манастир, за прв пат присуствував на светата литургија и ета, може би среќа некоја, на мене ми се падна парката при кршење за кумство, така да следната година јас сум кума. Сте доаѓал, кажавте прв пат воопшто доаѓате, но сигурно сте слушнале какво место. Да. Имам слушнато дека доста е посетувано, мислам и денес еве и го обновуваат, што многу ме радува навистина, затоа што ова е стар манастир и треба повторно да му се врати сјајот и нормално да биде посетуван од нашите граѓани. После колку години доаѓате и го посетувате селото Матиче, односно конкретно на празникот Мала Богородица? 2000 и некоја, не се сеќам точно која,
последен пат бев овдека, сега сум повторно и фала му на Господ и на Мајката Божија што ми овозможи да дојдам на овој свет и убав ден. Инаку, порано, јас сум жител на село Матејче и за нас ова место е она корени од кај што не се и ние тука сме израснати. И јас и сите мои. Така да јас стварно сум среќна и не знам како да го опишам ова што стварно овој ден дојдов овде. Како ви изгледа целава организација и манифестација? Мислите ли дека во Матејче може да се врати оној народ, оние луѓе кои што на времето доаѓа и го прославуваа овој празник? Секако. И стварно е убаво тоа што почна да се обновува, да не зборуваме за вандализмот 2001 што се случи и ситуацијата каква е, ама се надевам дека ова ќе прерасне во онака средби кои ќе бидат и на други празници, како што знаевме да доаѓаме, а не само на овој ден. Овој ден е посебен за манастирот затоа што го носи манастирот името на Успение на Пресвета Богородица. Прива дојдов, ја доаѓам секој година овдека. Јас сум роден во село Матејче, живеем у Скопје, иначе ово место ми е као срце. Пошто тука сум роден, тука со пријатели и гледаме така. И порано било исто вака. Сум доаѓа и така работава. Како ви изгледа? Има ли доволно народ? Може ли уште повеќе? Да. Има народ доволно, ама денеска поише иде со коли. Порано било со добиток идале поише. И така, и од Скопска Црна Гора доаѓале, од таа страна преку било и се дружеле. И останаме пријатели. Еднаш пријатели, цел живот пријатели. Се сеќавате ли порано како беше кога работеа конаците детското одмаралиште? Како не се знам. Јас секој што сум доаѓал и за време овој. И на овој празник порано имаше музика овдека. Секој музика. И не се спиело. Се идено навечер и после цел ден овдека се празнували и така работава. Tebe,